традиционално, како и секоја година, јас имам чест 11 години подред, по повод новогодишните празници да дружиме заедно со децата од порака, децата со посебни потреби, каде што заедно во една организација со Дедо Мраз и заедно на овие прекрасни дечки од Младинскиот совет, овозможивме да заедничко дружење со децата со посебни потреби, поделувањето на пакетчињата, го одбележиме моментот пред кој што сме исправени, а тоа очекувањето дека ќе дојде една поубава 2016 година за сите. Јас сум среќен заради тоа што животот на овие дечиња и нивните родители е секоја година се поорганизиран. Општината продолжува со поддршките и помошните кои што ги има према Сдружението Порака. Се надевам дека сите чинители во општеството максимално ќе се вклучат како би биле овие деца вклучени во секојдневниот живот. Браво. Десет години подред обстои овој центар за аутизам со паралелките за аутизам за децата, кои што ги покриваат целиот овој регион во Југоисточна Македонија. Проект создаден буквално растејќи како мало дете, се совршува и расте секој ден од годините натаму. Пример за многу други активности кои што на нивото на Македонија се преземени во областта на развојот на децата со аутизам и секако нивното образование. Се надевам дека оваа година, еве денеска е денот и кога се освојува буџетот, ќе можеме да се израдуваме доколку советниците изгласат дополнително инвестирање во овие паралелки со аутизам, купувајќи ја сензорната соба, која што во многу што ќе им се најде на дечињата во делот на нивниот образовен процес и секојдневното сигурно едуцирање.